Со двојни проблеми се соочуваат дел од отпуштените работници од Баргала, констатираат од Гласен текстилец, откако дел од нив помош побарале од нив. Станува збор за основот по кој на работниците им е прекинат работниот однос, што нив ги става во нова неизвесност, предупредува Кристина Ампева. Имаме многу работници кои што биле на договор на определено работно време, на 3 месеци, на 2 месеци и на 1 месец. Е, сега, тоа е многу лесно, значи работниците кои што се на такви договори, обично не им се дава анекс за продолжување на договорот. Значи не треба да биде отказот поради кршење на ред и дисциплина, туку истек на договорот за вработување. Така што работничките би можеле да се пријават утре во агенцијата за вработување. Зошто вака формулираното отказно решение за овие работници е толку лошо? Со таков вид на отказ работничките се соочуваат да не може да бидат заведени пред агенцијата за вработување, да не може да користат здравствено осигурување преку агенцијата, а овие работници и низ годините имаат проблем со осигурување, така да, значи, ќе имаат право и на надомест и на здравствено осигурување се додека тече периодот за исплата на тој надомест, со оглед на тоа дека сите имаат над 20 години стаж во таа фирма. Поради ова, од Гласен текстилец веќе поднеле претставка до Трудовиот инспекторат со барање основот за отказ на овие работници да им биде променет. Идентичен случај во Гласен текстилец имаа и пред неколку месеци, кога од истата фирма биле отпуштени две работнички кои исто така биле на определено време, а на отказното решение како основ им стоело непочитување на редот и дисциплината. За едната од нив веќе има одлука на Основниот суд, основот за отказ да се трансформира во престанок на работниот однос поради завршување на договорот. Оваа пресуда од Гласен текстилец ја доставиле како доказен материјал до Трудовиот инспекторат, очекувајќи дека истата ќе се користи како урник и во сегашните случаи.